Откако неколку фудбалери си заминаа од таборот на ГФК Осогово, управата побрза да најде соодветни замени и засилувања, при што деновиве постигна договор со познатите Стојанче Стојов од фудбалскиот клуб Каменица САСА и Екрем Мемеди од фудбалскиот клуб Башкими од Куманово. Се работи на проверени и квалитетни фудбалери, со кои жолто-сините добиваат на квалитет во организацијата на играта. Тоа особено се однесува на Стојанче Стојов, кој игра меѓу двата шеснаесетника. Што се однесува до Мемеди, тој во сезоната 2021-2022 играше за екипата на Осогово, па оттука се очекува лесно да се вклопи во играта на жолто-сините. Од раководството на Осогово велат дека се бараат и други квалитетни фудбалери кои ќе дадат придонес во настојувањето жолто-сините на пролет да се изборат за опстанок во второлигашкото друштво. Но во оваа фаза не се прецизираат и конкретизираат имињата на фудбалери со кои се преговара.